Струмица секогаш била расадник на спортисти и спортски таленти, тоа било низ годините, така е и сега. И навистина афирмација на таквите луѓе, особено афирмација на таквите фамилии кои што дале членови од своите семејства за Струмица, кои што не претставувале, не претставуваат или помладите допрва ќе не претставуваат, навистина треба да ги поддржиме. Јас ја искористив приликата на организаторите да им се заблагодарам за еден таков настан, навистина е посебна чест. Замислете, членови од вашето семејство, петмина спортски легенди со кои што сме горди сите ние како струмичани, заслужуваат барем една благодарница од општината и навистина ја поздравувам таквата иницијатива и ќе ги поддржувам идните иницијативи, не само за Чифлик Маала, туку и за другите струмички маала, населени места кои што ги имаме, кои што дале многу спортисти, оти тоа Струмица го заслужува, а тоа ни е мотив и подстрек нам, како општина, како раководство, мене, како градоначалник, се разбира, и на советниците, дополнително да инвестираме во подобрувањето на условите за спортистите, за спортските работници и за децата, нормално.